Последниот пријавен случај на злоупотреби од Специјалното јавно обвинителство, во кој, како што објави еден од порталите, обвинителка од тимот на Јанева вршела притисок врз судија, утре на маса пред Советот на јавни обвинители. Членовите на Советот ќе расправаат за поднесената претставка од малтретираниот судија. Неофицијално, како што објавија дел од медиумите во текот на вчерашниот ден, во претставката било наведено дека судијата бил повикан на разговор во познат ресторан на Скопскиот плоштад, каде обвинителката му вршела притисок и го заплашувала сѐ додека не го напуштил објектот. За притисокот и заплашувањето судијата го известил Судскиот совет, откаде вчера потврдија дека предметот бил доставен до надлежниот орган. Кривични пријави против членови од тимот на Катица Јанева претходно поднесоа и граѓани, кои, како што пишуваа медиумите, исто така биле мета на закани и уцени. Во последните две пријави кои пристигнале до јавното обвинителство, како што тврди порталот Прес24, граѓаните наведуваат дека биле психички малтретирани и застрашувани да дадат исказ со кој не се согласуваат или да соработуваат со Специјалното јавно обвинителство без никаква претходна покана. Извори од истрагата за порталот посочиле и дека во пријавата на еден од граѓаните се наведува дека специјалните обвинители без налог му упаднале во домот, при што и наложиле на неговата мајка да ги остави насамо со него. Во кривичната, според порталот, било наведено дека бил психички малтретиран повеќе од еден час од страна на обвинителите, кои му наложувале да даде изјава за нешто што не го направил. Кривична до обвинителството поднело уште едно лице кое било предмет на заплашување. Во пријавата, како што наведува порталот, повикувајќи се на истите извори, оштетената посочила дека без покана била повикана на разговор во еден локал, но дека таа ја одбила поканата, пошто добила телефонски повик од женско лице кое се претставило како обвинителка од Специјалното обвинителство и се заканила дека доколку одбие да сведочи со писмена покана, немало да помине така лесно. Специјалното јавно обвинителство преку писмена изјава ги демантираше ваквите случаи, дека членови од оваа институција малтретирале граѓани. И денес побаравме објаснување за начинот на распит кој го вршеле обвинителите од тимот на Јанева и дали ќе има дисциплински мерки за ваквите постапки кон судијата и другите лица кои поднесоа кривични, но сѐ уште немаме одговор од Специјалното јавно обвинителство.